Телевизија 24 вести. Добро вечер, вонредни вести на 24 вести. Вакви вести би требало да гледате секој ден, ама за жал ќе ги гледате само денеска. Ова се смешните настани на денот. Инцидент на парадата на градскиот плоштад, се степале зајко и пчелата. Мотив Спајдермен кој на крај си заминал со пепелашка. Трагедија во светот на бајките. 3 браќа граделе куќи, едниот од слама, другиот од дрво, третиот од ули. Едно од 3 прасиња загинало, убиецот, лошиот волк, е во притвор. Картија трпи се, а Државниот архив на Македонија трпи многу картија. Денеска си прославија 60 години прибирање хартивчиња и документчиња. Политичарите најмногу се смеат на мрсни вицови, докторите сакаат барем еднаш да се под маската на медицинска сестра, а велат рецептот за среќа е во водење љубов барем еднаш дневно. Вознемирувачка вест. Инцидент на парадата на градскиот плоштад. Се степале лицето П и лицето З од другата страна. Децата во шок. Според последните информации, на 24 вести станува збор за пчелата и за зајачето, а мотив за тепачката бил Спајдермен. На крајот, Спајдермен си го ќари пепелашка. Во живо се јавува нашиот специјален известувач од теренот. Вондер Воман алијас Маја. Да, Штипче, и јас не можам да поверувам за тоа што се случи на плоштадот Македонија денеска. Прво априлски скандал. Пчелата и зајчето се степаа за Спајдермен. Тоа е нешто што не би можеле сите да го очекуваме, настан кој што за жал сепак се случи. Полицијата интервенираше, веднаш после инцидентот сепак си подадоа рака. Тука беше и загрижениот градоначалник Коце Трајановски кој што веднаш рече дека градот Скопје ќе направи се за да ги открие кои се злосторите на денешниот инцидент, иако рече дека малку ќе биде тешко поради носењето на нивните маски. Во разговор со екипата на 24 вести, Спајдермен категорично рече дека после овој инцидент нема да сака да излезе на кафе со ниту една од нив. Дека приказната двајца се караат, третиот користи. Се покаже и точно овој пат од страна гледаше една осамена принцеза која после тоа ја видовме како замина на страна со Спајдермен. Се уште сме овде на плоштадот Македонија и се уште не ни е јасно што се случува. Остануваме тука и понатаму за подетални вести и информации ќе се јавиме во следното смешно информативно издание. Трагедија во светот на бајките. 3 браќа граделе куќи, едниот од слама, другиот од дрво, третиот од ули. Едно од 3 прасиња загинало. Убиецот, лошиот волк е во притвор. Нашиот Ханс Кристијан Андерсен или Паула Божиновски со повеќе информации. Сред бел ден суботи од Заби беше убиено едно од 3 прасиња. Убиецот е во притвор. Полицијата си ја заврши работата, го апси неколку часа по убиството. Трагедијата се случила на Пладне кога засега идентификувано лице влегло во домот на прасето и со неколку убоди го изело на лице место. На местото на убиството многу крв и плач на семејството. Приказната за убиството започнала кога волкот од Илинденска безброј се упатил кај другарот на Бихачка. Следела меѓусебна расправија поради изборите на 5 јуни и препокувања кој ќе победи Груевски или Црвенковски. Прасето, познато како бранковист, му се спротивставувало на навредите од страна на наследникот на најголемиот патриот и потомок на Александар. Од МВР засега информираат дека се уште е нејасно која е вистинската причина за убиството, но секако е поврзано со жестоката караница и со предвремените избори. Прасето и неговите двајца браќа наудамна изградија специфични куќички, едната од слама, другата од дрво и третата од тули. Меѓу другото, тројцата левичари жестоко се спротивставуваа на законот за пушење и камен темелниците на власта во земјата на бајките. Пурите и вискито се дел од нивното секојдневие. Притворениот волк го брани ставот во Скопје да се гради и по никоја цена да не се даде името на сказната на бајките. Голем антипушач и со почит спрема синовите на Александар Македонски. Никој не очекуваше поради различни политички ставови да се случи крвава драма во светот на бајките.
Само чак Нурис може да дојде на збор во емисија на Васко Ефтов. Хартијата трпи се, а Државниот архив на Македонија трпи многу хартија. Но што се мора не е тешко. Денеска си прославија 60 години прибирање хартивчиња. Ова е вест. Зашто не доставате нас во овие вести? Како нема за нас во овие вести? Не треба централна тема да биде. Секој ден има простор за вас одвоен, денеска нема. Ова се смешни вести. Па, баш затоа. Токму затоа. Прочитај вест. Повели онка. Груевски и Црвенковски прогласени за најцврсти политичари според американскиот престижен универзитет Харвард. Бранко и Никола се единствените светски политичари кои што никогаш, ама баш никогаш, не ги промениле своите ставови. Ете така. Токму така. Тешко беше. Гледате дека има вести за нас. Вистината треба да слушнат граѓаните. Доволно ли е сега? Ќе одиме ли на избори? Ќе одиме и ќе ве победиме. Ајде да видиме. А ние продолжуваме со вестите. И тони хартија, материјали, документи. Некои битни, некои помалку, некои пак жива глупост, ама треба да се чуваат. Што се мора да трпи Државниот архив на Македонија? Мора да ги трпи сите подписи на сите политичари, нивните преписки, дописки, некогаш битни документи за нашава земја. Но има и по некоја фотографија, можеби и видеоматеријал, ама она што најмногу копка е што ако нурнеш во тоните архивска хартија. Кој знае што ќе најдеш? Архивот ги има сите тајни, и оние за кои јавноста поим немала дека се случуваат, и оние кои излегле на виделина, но и оние кои што можеби никогаш нема да видат белден. Ете така, тешко навработените со толку хартија. Сигурно не им е лесно, но што се мора не е тешко. Нека им е честит 60 годишниот јубилеј. А толку хартија веќе немаат место во старите просторија, па барем заслужија нова зграда со поголеми подруми кои собираат повеќе ливчиња. Дали тоа значи дека не очекуваат повеќе глупости за архивирање или не? Не значи, зашто конечно успеа да ги убедат челниците дека модерното време е во компјутерите, па така и тие ќе куртулат од купиштата хартија. Конечно почна дигитализацијата.